Домот за деца и млади за прв пат во соработка со Европската куќа во Струмица, денес ги изложија цртежите од ликовните творби создадени на републичките детски средби Цвеќе 2023 година. Во посета беа учениците од Василево, заедно со своите учителки ги разгледаа сликите изработени од вредни и умешни раце на ученици од шесто до деветто одделение, а веќе дел од нив изразија и желба за учество. Задоволството за соработка мислам дека ќе биде обострано, бидејќи тие се едно здружение кое што има поширока дејност и се занимава со многу повеќе работи, така да нема да им биде ништо проблем да соработуваат плюс со Домот за деца и млади, каде што основа е културата. Културата во сите облици, меѓутоа зближување со децата и со сите граѓани. И токму поради тоа зближување сме денес и овде, бидејќи Europe House е малку поотворена од нашата институција во смисла на просторното сместување, сметавме дека соработката со нив ќе биде на обострана корист, меѓутоа делата кои што се создаваат во Домот за деца и млади од страна на децата, во конкретниов случај тоа е изложба на ликовните творби создадени на републичките детски средби Цвеќе 2023, беа видени и ставени во депото на Домот за деца и млади, сега ќе добијат можност тука во Europe House да бидат видени од многу повеќе граѓани, и денес ќе бидат наши гости учениците од основното општинско училиште Гоце Делчев од Василево, кои што ќе имаат можност да видат што нивните ученици или другарчиња сработиле на денот точно пред една година, бидејќи само за две недели веќе следува новите републички детски средби, Цвеќе 2024, поточно на 31 мај, кои што ќе се случат оваа година, но додека се случат тие, да не останат заборавени овие прекрасни трудови кои што се создадени од вредните раце на многу деца од основните општински училишта ширум Република Македонија, кои што беа наши гости на 30 мај 2023 година и ги сработија овие дела кои што ме опкружуваат мене и овој прекрасен простор, таму на лице место во градскиот парк на градот Струмица, го красеа нашиот дом за деца и млади, красеа неколку домови во Републиката, еве денес ќе бидат овде. Како што најави директорката, републичките средби за 2024 година ќе бидат на 31 мај, но додека дојде време, затоа овие цртежи да не останат заборавени, ќе бидат изложени во Европската куќа во Струмица и секој кој сака ќе има можност да ги погледне.